Можам да кажам дека сме задоволни од досега запишаниот број ученици во учебната 2019-2020 година. Инаку, Средното општинско училиште Јане Сандански запишува вкупно 238 ученици во гимназиските паралелки, тоа се седум гимназиски паралелки, и 136 ученика во економските паралелки, профил економски техничар. Сега за сега бројките кажуваат дека во природно-математичкото подрачје се запишале 88 ученици, во општествено-хуманистичкото 21 и јазично-уметничкото подрачје 36 ученика, а додека во економските паралелки имаме досега пријавени 93 ученици. Очекуваме наплив при крајот на денешниот ден од другите училишта, каде што ќе сфатат дека не можат да влезат во квотата која што е предвидена, така да верувам дека нашето предвидување за исполнување на 11 паралелки кои ги нудиме во прва година ќе биде исполнето. Вчера наутро во 8 часот започна уписот во паралелките во нашето училиште, каде што се одвива во различна ситуација. Во земјоделската и ветеринарната конкурираат 170 ученика, каде што интересот е послаб, но мислам дека во текот на денешниот ден се зголемува бројот и очекуваме уште наредните два уписа да достигнеме до онаа очекувана бројка. Во хемиско-технолошката конкурираат 102 ученика и тука имаме упис кој што донекаде задоволува, а додека во здравствената струка, каде за 102 ученика е интересот мошне голем. Тука имаме во сестрите околу 75 ученици кои конкурираат, во физиотерапевскиот техничар 65-6 и во фармациите имаме околу 27-8 ученика. Па, мислиме дека тоа е задоволувачка ситуација и очекуваме во наредните уписни рокови да бидеме пополнети. Со оглед на огромниот интерес за профилот медицинска сестра, можно ли да се има тука и квалификациски испити, имајќи во предвид дека бројката е огромна? Да, ова го испуштив, заборавив да го кажам, дека веројатно дека овде кај медицинските сестри ќе дојде до квалификационен испит, каде што веројатно со тестовите ќе пристигне екипата од Скопје, каде што ќе бидат тестирани овие деца.